Јас ќе ги спомнам зборовите. Јас ќе ги спомнам зборовите. Нека ги пуштат најгласно тоновите, да слушнат духовите. Не вели ми, блазе тебе на душата, што си спиеш при мајка ти. Не вели ми, ајде дали знаеш, паметиш, милице. Не вели ми, сечи моме руси коси. Не, не вели ми, за мене пролет не развива, за мене цвеќе не цути. Ти реков да не ми велиш. Е, сега вели ми колку сакаш, не плачи, мило либе, не жали. Јас пак ќе се вратам. И не мора да е таа, речи ја која било, која ти лежеше на срце, која ти цути насоне, таму горе, под пенџере. На што личам? На што личи човек, македонска песна кога мерачи? Очите ти насолзени, уснете ти насмеани. Ти пееше: во градиве зошто жалута ме стиска, во очиве зошто ми навира река, што беа тапано ти орото за тебе, тоа е песната за мене. Кога прашуваше: а зошто ми иде да плачам ко дете? За мене пееше. О дете 6-7-годишно, до ова, брчките свои што се учи да ги сака, не ми треба ни корен од збор, ни цел двобоен килим од проста и строга македонска песна. Само еден звук, еден тон и се ситнам на милион. Помислата на неа ми го расточкува телово во трнчиња. Кој дел од мене гризе усни, крие очи заедно со тебе, позема воздух околу грутка непроголтлива? Прилепскиот дел, патината на намовнатите карпи, сонцето и бисерниот воздух прилегнати врз нив. Има ли нешто во тој таен благороден спој, што кондензира во плач пригалежен пој? Македонскиот дел, гените ли се, предците, устите со раце задавувани, крикот сублимиран во плач, химната на недопркнатите животи, неостварената љубов што се влече во неделна сенка по сокаче, ранолетните предсмртни желби неостварени. Поетскиот дел ли? Треба ли да се биде поет за да се здрма подземниот екот, незаушен од глуви души? Треба ли да се биде поет за да се пофати ем храбро, ем брзо, ем спретно, ем трпеливо јажето околу вратот на секојдневието подкачено на столче? Човечкиот дел ли? Врапчето скокалче во извиеното грло на дедо ми. Чашата вино, високо кренат трофеј на чичко ми. Перницата в преграб стисната на тетинот, хармоника ли е, жена, смрт? Во занес сѐ ниже се стегаат заби, на музичка пауза човечки сестрадан. Тетка и внука си допираат глави, комци солена вода од косите на песните. Со татко ми цел живот тивко држи терца. Со песна што пече се белат славите, родендените, имендените. Без пев залудно, без превод врват и убавите, и улавите. И нема лика да ја видиш, а твоја е и блиска. Те пои, дави и во тебе плиска. Те чува од злата на кои низ трепет ти намнисува. Со минатите живја најновите ти ги нарисува. Или како што пеат Блага и Ефто: песната е да ти каже што не може устата. Песната е да те роди, да те умре пустата. Јас сум Габриела Стојановска Станоевска, а зад мене е куќата во која се родил и живеел нашиот великан, поетот и научник Блаже Конески.